dile lungo nedro mea ala dile sukare romea. Кратан Пуксон е ромски ветеран, писател и долгогодишен политички активист, по голема мера одговорен за организирање на првиот ромски конгрес, каде бил избран за генерален секретар на новосоздадената Интернационал Ромска унија. Пуксон има историја на ненасилен активизам во името на правата на ромите и патувачите. Повеќе децении пишувала многу книги за ромската историја. Пуксон е роден на 7 јануари 1939 година во Колчестер, Велика Британија, само неколку години по војната, од која се уште беа свежи психолошките лузни на 500.000 убиени роми во времето на Холокаустот. На 16 годишна возраст го напушта училиштето и започна да работи како новинар во еден локален медиум. На 20 години тој добива покана за ослужување на војниот рок. Пуксон не се одзива на задолжителната војна служба и решава да побегне во Ирска, во градот Даблин. Таму тој се среќава со ромите патувачи и се приклучува кон нивниот номадски живот, патувајќи од место до место со коњи и каравани. Тие морале често да бегат од полицијата, која не им дозволувала да се сместат. Неговиот бунтовнички патриотизам избунува кога со своите сопатници во 1964 година окупира една ливада во Шери Оршард, во кој ги сместува своите каравани и коњи. Таму беа сместени околу 400 луѓе и 70 на коњи со приколици и каравани. Поради илегалното запоседување на приватно земјиште, Пуксон за прв пат е во конфронтација со локалните власти и полицијата. Во 1964 година Пуксон го посетува ромскиот активист Вајда Војвод, емигрант од Молдавија, кој во 1947 година емигрира во Франција, каде ја основа својата ромска организација Комуните Мондијал де Житан, односно Светска заедница на циганите. На Вајда Војвод за време на Втората светска војна фашистите му го убиле целото семејство. За време на престојот на Вајда, Пуксон се запознава со неговата идеја за формирање на меѓународна организација која ќе ги зближи сите роми од 4 страни на светот, но и за формирање на ромска држава наречена Романистан. По 4 неспиени ноќи пред логоскиот оган пред караванот на Пуксон беа разменети идеи и идни стратегии за отпочнување на политичко делување на ромската заедница широм светот. Од илегалниот камп Шери Оршард, Вајда од страна на локалната полиција бил уапсен. По 4-дневниот притвор бил протеран во Франција. По 2 години патување со патувачите во Ирска, Пуксон решава да се врати во Англија, како би започнал политички да делува во пронаоѓање на решенија за идеите и идните стратегии поврзани со светската ромска проблематика. Во 1966 година тој во Англија ја основа организацијата Gypsy Council, Ромски совет. Поради своето делување Пуксон бил приведен и поминал 4 дена во притвор. Притворот, притисоците, па дури и заканите, не го одвратија неговиот бунтовен карактер да продолжи со своите активности.
1971 година во едно мало интернатско училиште во предградието на Лондон се сретна една дузина на ромски активисти кои имаа цела нација во раѓање, да ја постават нацијата на нов политички пат со одлуки кои ќе бидат во интерес на ромскиот национален интерес. Оно што се случувало во Кано Хаус, интернатско училиште каде се одржувало овој конгрес, стана легендарен собир кој денес се прославува од ромската заедница на 4 континенти. Иако на овој конгрес предводеше конгресот во Букуреш, Лондон стана историски град за ромите, поради донесените одлуки. На овој конгрес ромите избраа своји национални символи, знаме, химна, име и национален светски ден на ромите. Одлуките на Конгресот имале центрифугална интернет сила, намерата да се продолжи со самопределувањето и декларативните заложби за националност од страна на нацијата без граници и без претензии на територија, тогаш звучеше како невозможна цел и идеологија. Но со текот на времето, во епохата на етничкиот идентитет и на замаглување на идеологиите на национализмот, прогресот во достигнувањето за колективни граѓански права ја достигна мокната толеранција кон ова заедница. Процесот да се признава 1971 година како историска година на ромите помина многу бавно. Конгресот се погрижи убедливо да ја означи вековната деградираност, маргинализација и институционална исклученост на ова заедница. Иземувањето на јавното именување циган, цигоње, која представувала алатка за мачење, малтретирање, која претрпела генерација во Европа, сепак, полека, но сигурно, наоѓа свое место кај ромските групи широм светот. Во посвоената Европа, во некои балкански држави, номадизмот бил забранет, иако се посветуваше внимание на Западот кон нова заедница. Ромите како призната национална етничка група била табу тема. Единствениот преоден начин на прифаќање била фолклорната и традиционална карактеристика. Конгресот не бил медиумски покриен, постојат малку фотографии, а заврши како еден најголем историски ромски чин. По завршувањето на првиот ромски конгрес, Пуксон заедно со дел од делегацијата заминува во тогашната СФР Југославија, со господинот Берберски и господинот Фаик Абди, жител на Шуторизари, Скопје, Северна Република Македонија, тогашен дел на СФР Југославија, во која живеат претежно роми. Во тоа време господинот Фаик Абди има формирано културно-уметничко друштво Пхалипе, односно братство. Пуксон имал големи пофалби кон Фаик Абди. Тој во него гледал човек со лидерски капацитет. И на вистина тој не се излажи. Во времето кога СФР Југославија се распаѓа, тој формира ромска политичка партија ПЦЕР, целосна емансипација на ромите од Македонија, и е првиот ромски пратеник во Македонското собрание, воедно и носител на донесување на одлуката во Македонскиот законодавен дом за формирање на населбата Шуторизари за прва ромска општина во светот со ромски градоначалник. Тој исто така се запознал со ромскиот професор Шаип Јусуф, кој во тоа време ја припремал првата ромска азбука и граматика. Професорот Шаип Јусуф подоцна во 1978 година станува делегат на вториот конгрес во Женева. Во Скопје, поточно во населбата Шуторизари, Пуксон, заедно со неколку ромски активисти од тогашната СФР Југославија, Сеат Балич, машински инженер по професија, професорот Шаип Јусуф, господинот Фаик Абди и поетот писател Иле Шабан работат на припрема за организирање на вториот конгрес на ИРУ. Тогашните безбедностни служби на Југославија Гратан Пуксон го смета за лице кој ги подкопува државните интереси. Министерството за внатрешни работи на тогашната СФР Југославија му доставува налог
веднаш да ја напушти територијата на државата и му издава забрана за влез во државата во време на трајање од 2 години. Соочен со ова забрана, Пуксон заминува во Грција во Солун, каде продолжува со припремите за престојниот конгрес на ИРУ. По Солун, тој решава да се врати во Англија. Во 1978 година во Женева, во Швајцарија, се организира вториот конгрес на ИРУ. Овој конгрес има голем прогрес, он добива консултативна улога во Обединетите нации и ќе игра главна улога во европските институции. Ромите се признати како најголема транснационална етничка група во Европа. Во 1981 година во градот Готинген во СР Германија се одржува третиот конгрес на ИРУ. Третиот конгрес е надополнување на вториот конгрес на ИРУ. На овој конгрес се донесени одлуки кои се од витално значење на самата историја на ромите, поврзани со нивната прататковина, и формирање на комисии кои ќе работат во полето на социо-економската политичка сцена на ромите. Во 1982 година тој заминува во Соединетите Американски држави во Калифорнија, Лос Анџелес, каде го посетува Меморијалниот центар на Холокаустот Симон Визентал, каде се интересира за бројката на настраданите роми од времето на Холокаустот и можноста за обештетување на ромските жртви кон нивните денешни наследници. По 11 години престој во САД, Пуксон во 1993 година се враќа во Англија. Во 2011 година со 72 години на своите плеки, Пуксон се вклучува во Дейл Фарм, место кое е познато како еден од најголемите туристички атракции на Обединетото кралство. На ова локација биле сместени повеќе од 1000 патувачи роми. По многобројните контравезни на локалните жители, огромен број на полициски сили насилно ги селува патувачите од овој појас. Пуксон бил еден од оние активисти кои ја поддржуваа патувачката заедница и бил меѓу нив во месеците кои траја и водеа до нивно насилно иселување со кои се уништија нивните домови и иднината на нивните деца. Поради неговите активности, Пуксон бил цел на полицијата на градот Есекс. Полицијата спроведе 7 часовна потрага во домот на ветеранот, при што му биле одземени 3 компјутери, мобилни телефони и безброј документи. Во 2016 година, на 10-тиот конгрес на ИРУ во Скопје, е донесена одлука на демократска транзиција, со кој ќе бидат вклучени сите роми кои дигитално ќе гласат за членови на претставителството на ИРУ. Пуксон е директор на ова демократска транзиција. Неговата животна желба е овој проект идеја да биде остварена на престојниот јубилеен конгрес закажан за 2021 година.